أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان وإخلاص إلى يوم الدين. يقول الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من سعادة المرء أربعة: المرأة الصالحة، والبيت الواعسي، والمركب الهني، والجار الصالح. أما بعد، لقدامك نيسما نبرمج ناشي قصدر الله جل جلاله نبرمج لقدامك نبوشة بنا كاي نبرمج لقدامك زاسيت نيسما نبرمج لقدامك كوي постоянно نيوسيبوا нас. Посебна благодарност што Аллах джелле джалалуху возајене фи кулубикум иман. Посебна благодарност на Аллах джелле джалалуху што нашите срца ги украси со иман или упати во дин ислам. Ва карраха илејна куфра, и направи небеството да биде омразено во наши срца и грешењето да не го сакаме. Салават и селам, мили спас, срдечно му припаѓа на нашиот пејгамбар саллалаху алейхи ва саллам, без чие упатство и без чие пат и патоказ ние сигурно не биде она што денес сме. Нашиот пејгамбар Мухамед саллалаху алейхи ва саллам, кој не упати на се што води во џенет и не предупреди на се што ќе не оддалечи од џенет. И потоа, поштовани драги браќа, поштовани присутни, поштовани џематли, поштовани гости и мусафири, нека ми дозволите да ве поздравам со исламскиот поздрав: салам алейкум ва рахметуллахи ва баракатуху. Јас сум убеден дека секој кој дошол овде и кој ќе отвои време да седне во оваа џамија доброволно, без притисок, да научи нешто од Аллахова вера, да одвои од овие дунјалучки минути и секунди, да ги потроши за атер на Аллах джелле джалалу, јас сум убеден дека за тоа ќе постигне награда и задоволство кај Аллах джелле джалалу. Бидејќи овие се меџлиси каде се купува карта за џене. Бидејќи пејгамбер саллалаху алейхи ва селем рече: ганимету меџлису зикр ал џене. Пренесува Имам Ахмед хадис од Бухари. Резултатот и пленот од ваквите меџлиси не е ништо друго освен џене, инша Аллаху таала. Драги браќа, темата за која вечера сакаме со помош на Аллах джелле джалалу и со помош на наше скромно знаење да ја пласираме пред вас е: што е вистинска среќа? Каде лежи среќата во животот? Ако погледнеме на овој дунјалук, и богат човек, и силнов човек, и машки пол, и женски пол, и стар човек, и млад човек, и трговец, и бизнисмен, и преседател, и милијардер, сите имаат една цел во живот. Трча да постигнат среќа. Пара среќа. А што е среќа? Среќа значи мир во душа, спокој, рахатум, задоволство. Меѓутоа, ја барам на погрешна адреса. Е тука сме ние со помош на Аллах джелле джалалуху да видиме каде е среќата и како да го чувствуваме ние. Бидејќи Аллах джелле джалалуху вели во Куран: фа амма аллазина суъиду
الجنه خالدين فيها. A srećnicite, a srećnicite će biti po džennet za sekoraš će uživati. Koji će ti je srećnici? Mi je gledame Teneska, Švedska, koja je zemlja su najvisok standard, su najvisoki primanja. Zemlja koja u materijalen aspekt gdje uživa site najvisoki standardi. Međutom, druga strana gledame kako najgolem broj na samoubistva ima baš u ta zemlja u Švedska i drugite ostanati skandinavski zemlje. Zašto materijalno bogatstvo ne donese sreće na tije luđe? Što je ono što čovjeka mu pravi sreće? I radosan i vesel i spokojen. Ja se spomenu ovdje primjeri nago od Islama. Primjeri od svekoj dnevije za potom da dođeme da go vkusimo ono što je Islam su. Prvo, danas kamo svet, ko je najbolje bogataš? Bill Gates. So njegovo prosječno bogatstvo nad 70 milijardi dolari. Во 2006 година списание Корејан под број 13928 ја забележило, ја регистрирало изјавата на Бил Гејтс, каде Бил Гејтс вели: јас сум несречен и богатството не ми донесе среќа, популярноста не ми донесе среќа, посакувам да сум сиромашен и да сум изолиран на процвет, бидејќи не можам рано на улица, не можам во ВЦ да добрам, не можам да седнам со фамилија рано. Лише познат човек, просто позвони телефон, не е рано. Бил Гејтс. Што ти вреда се дупне се милијарди, ако ти немаш време да седнеш со жена и со деца, и со фамилија, и рахат на лекнеш да спиеш, и да одиш по улица рахат, бидејќи се плашиш кој ќе те киднапира. И богаташите не се врагат во Аллахи. Богаташите прво се трудат богатството да го одржат на ниво. Да го одржат. Второ, нонстоп се плашат од рецесија. Да не се намали вредноста на доларот или еврото или франката. Цело време се плашат како да го зачуваат. Сте слушнали за Кристина Оназис? Некој ќе што ни се потребни тие примери? Ни се потребни. Бидејќи некои се занесли во западнаци и во западна привидна цивилизација и култура, и мисли, видиш, ти ушива. Не. Кристина Оназис е черка на грчки милиардер. Умира незиниот брат, мајка. Наследува наследство 5 милиарди ријали. Флоти, авионски компании, бродови, авиопревозници и така натаму. 5 милиарди. Први се мажи за американец. Само 4 месеца се разведува. Се мажи за грчин. Не цела година се разведува. Се мажи за русин. Русин. Та е капиталист. Се мажи за комунист. Спој меѓу комунизам и капитализам е невозможен. И рекли, како ти капиталистика се мажиш за русин кој комунист? Зошто? Бара на среќа. Последна година брак се разведува. Се мажи за французи, индустријалец. И рекле, во едно интервју, вие сте најбогата жена на свет. Рекла, да, јас сум најбогата жена, меѓутоа истовремено сум и најнесрешна. Богатството не ми донесе среќа. И по известно време е најдена во вила во Аргентина, умрена. Не се знае дали атентат, дали самоубиство или надворешно убиство, умрена. Што ја донесе нејзи богатството? Ајде да погледнеме во курански пример. Кој е најбогат човек кој е спомнат во Куран?
Ferrari, со Дукати и де други, што мазги, ключевите би ги носили без нив. Аллах знае колко богатство. Дури некои луѓе рекува иннаху ля-зу хадзин азим, тој е пресвечен човек, има толку богатство. Фа хараджа на хуми и физик деби. И излезе пред народот со неговата најскапа облека, со најбава маска, со најголемо богатство. И луѓето се почудија, што му е дадено таму? Тој ужива. Али Аллах вели, ляпа фрах, немој да се околиш, немој да се креваш. Инна Аллах ла јухибул фарихин. Аллах не ги сака оние кои се креваат. Што направи Аллах Джелешан свој човек Каруна? Кој неговото богатство го изопачи. Фа хасафна бихи во бидари арди. И ние го скмешивме него и неговата куќа, палата, во земја. Курански ајд, со нека сас. Но се избриши трагата. Богаташ. Мерлин Монро, сте слушнали? Најдена е како е вршава атентат. Во писмо, оставена во Менхеттен, во Нью Йорк, во Америка, писмо до незината пријателка, да го отвори после незина смрт. Ви кажем, овие се луѓе кои многу луѓе се занесуваат во нивната привидна среќа и кариера и ги земаат за идоли, за примери. Кога по незина смрт го отворили писмото на Мерлин Монро, што ќе видат натре? И вика, пријателке моја, јас не најдов среќа во мојот живот. Јас во живот мене не добив име мама, мамо, бидејќи немала деца. Јас се занесов по кариерата и немој ти да бидеш, да ме земаш мене пример во живот. Јас сум најнесречна жена. Така тие луѓе завршиле. Каде е среќата? Аллах Джелле Джелалу во Куран Азимуша, во Сура Нахл, 97 ајет. Овие се курански зборови. Овие се зборови на Аллах Джелле Джелалу. Овие се зборови на оној што те создал. Оне кој е знае, минато. Ја знае сегашноста. Ја знае и минато. Оне кој знае и јалену сирра, кој знае тајната и видливоста, вели Аллах Джелле Джелалу. Мен амиле салихан мин закарих ел унца. Кој ќе направи добро дело? Било машко или женско? Лаго е мукмин. А е мукмин, а е верник. И денеска некој муќе кажа, аве, многу христијани прават добри дела. Каде ќе биде нивното место? Аллах вели, лаго е мукмин. За да ти постигнеш награда од својот господар, ти мора да бидеш мукмин. Тоа добро дело да го чиниш заради Аллах Джелле Джелалу. Ти можеш да направиш водовод или џамија. Ама тоа е добро дело. Ама дали од тоа дело си мукмин? Си верник и очекуваш награда од Аллах или очекуваш пофалба од луѓе? Аллах вели: "Мен амиле салиха", кој ќе направи добро дело. Дали било машко или женско? Охва мукмин, а тоа е мукмин во Аллах. Верува во Аллах и очекува награда од Аллах. Што му следи на тој човек? Што ќе добие тој човек? فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاتًا طَيِّبًا вели Аллах. И јас ќе му дадам, вели Аллах, да проживе пријатен, среќен живот. Пријатен живот во што е? Во добри дел и во иман во Аллах Джелле Джелалу. وَلَنَجْزِيَنَّهُمْ и ние, вели Аллах, ќе го наградиме би ахсени ма кану јамелун, ќе ги наградиме по-добро од колку што сработиме. Значи, иманот во Аллах Джелле Джелалу и добрите дела се услов за среќен